Се прашувате како сум студент, имам патики од 250 евра и од 150 евра и успат плаќам стан и сметки. Па ако ви се малку парите, за следете ги Dolce Tips, даваат 25 тикети месечно, од кои 22 се минимум точни со 3,65 минимум квота. Моментално нивната ВИП група им брои над 150 задоволни членови. За само 1000 денари месечно вие добивате секој ден фри тикети и уплаќате спортска и имате пари. Тоа е тоа. За следете ги на Инстаграм. Поздрав на сите дечки, Лаки со вас. Ние денеска снимаме реакција на новата песна на Констракта In Corpore Sano, односно песната која што треба да биде на Евровизија. Фактички е на Евровизијата, Србија ќе ја претставува. Така да, пред почетокот на ова видео, за следете ме на Инстаграм, TikTok и Трово. Да не одолговлечувам многу, секој ден стрим во 5 ве чекам на Трово. Исто така секој ден видеа на TikTok, одиме до 10.000, Инстаграм за следете ме до 2000 и немам ше повеќе да ви кажам, да не ве задржам, како што реков, мораме да почнеме да ја слушаме песната, поради тоа што гледам дека сите јаат гомна нешо вака, така, бла, бла, бла. Немам уствари појма што се дешава, така да треба да видам и да слушнам, да знам што се дешава, поради исто ја немам гледано песната, така да немам појма што се дешава. Буквално сакам да знам за што се пее уствари во песната, поради тоа што, како што реков, сите гледаме зборат нешо. Shut your mouth, mate! Небитно е. Која ли е тајна, здраве косе, Меган Маркл? Која ли е тајна? Која ли е тајна, здраве косе, Меган Маркл? Која ли е тајна? Мислим да у питању је дубока хидратација. Кажу да Мале го! Во, јако бе, човек. Чеки, ма, многу јако флоу има, не знам зашо. Иначе само што станувам од спајне, не се чудејт зашо сум таков. Мора да чуеме, но многу е јако, бати. И кадрите се тука снима, а не знам спот дали имат искарано за оваа песна. Ако имат искарано, може да замислам спотот, бате, прејака песна. Мислим да у питању је дубока хидратација. На мислим да. На кожи и коси се јасно види све. Рецимо, тамни колотови око очију указују на проблеме с јатром. Флеке окол сена, можда увећана слезина, увећана слезина. Није добра, није лепа. А уметница мора бити здрава. Бити здрава, бити здрава, бити здрава. Бити, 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 бити здрава. Бити здрава. Бити здрава. Бити здрава. Океј. Океј, не сваќам ше финтата со рефренот, али не ми е нешто, не ми се хареса нешто рефренот, кој ти што ми се хареса првата строфа. Така да мора да чуеме, јас не сваќам до сега, иако ми е јака песната, не сваќам што е поентата на песната, уствари. Ако може некој да ми објасни в коментари, ако знае. Мора, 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 велика е срећа што постоји автономни нервни систем. Не морам контролисати отkucaje срца, срце куца, срце само куца. Е, во беше јако, као не мора контролисати, као не мора да го контролирам срцето, он само, као само си куца, знаеш, само си чуке. Срца, срце куца, срце само куца. Летнег дана јарке боје, сукње моје, на мом телу сукње моје. Пасија, шетам, на зло е бројим кораки, сукња иде око ноге моје, ми шетам. И тоа е све. И не мора боље, срце само куца, дајем поверење, нека само куца. Срце само куца, дајем поверење, нека само куца. Океј, јако, има некои делови дека што ми се хареса стварно и дека што се јаки, али пак ќе кажам, и добра, искрено ме хареса многу песната Констракта In Corpore Sano, буквално као ми се хареса, искрено правим муабетот и ми се хареса, али што знам, пак ќе кажам, не сум доволно може зрел, може не сум доволно паметен за јас да сватам поентата на песната што е уствари. Стварно не знам, стварно не знам. А иначе ми се хареса. Што е со мајците или крпи, што и да се? А што ова нешто за коронта, за што објаснува? Уметница може бити здрава. Бити здрава, бити здрава, бити здрава. Океј. Не знам, дечки, едноставно сум, што би кажале англичаните, speechless, буквално немам зборови, не знам што да кам. Не знам, џабе да јадам гомна за џабе, не знам, поради тоа што ми се хареса песната, како што кажах, али не ја сфаќам и немам што да кам за неа, искрено. Рефренот ме, ништо не ме е јасно, као што да кам, уметница мора бити здрава. Као, како што можех да вем, мие рци да ти ебам, брише рци и уметница мора бити здрава, одзади некои точки, мене во ма потсеќа као песна за коронта да ти ебам, друго нема потсеќа. Браво. Искрено, браво, ма интересира шо е корпоре сано, бате. Дали е италијанско, не знам шо е. Корпоре сано ти е, бате, неки лек. Reinforcing, добро. Шампу, добро, ама за шо е шампонот? Корпоре сано, шо е корпоре сано, бате? Корпоре сано има и град. Добро. In corpore sano, Farmasanitaria. Farmasanitaria in corpore sano. Значи, таа е некоја аптека, шо е? WTF? What does corpore sano mean? A sound mind in sound body. А, sound mind in a sound body. Али, океј, во главно ми се хареса песната, во не беше битно шо го гледаме. Така да, дечки, се надам дека и вас ви се допаѓа песната на Србија за Евровизија. Еј, дека си уманах микрофон. Се надам дека и вас ви се допадна песната на Србија за Евровизијата, поради тоа што не ги слушав ни на Аца Лукас, ни на Сара Јо, али оваа ми е доста јака песна, така да оваа ја слушав и немам што повеќе да ви кажам. Се надам дека ви се допадна ова видео. Ако е така, оставете обавезно лајк, комент и субскрајбнете се. Заследете ме на Трово и на TikTok и на Instagram, а ние се гледаме во наредно видео утре, валјда, не знам кога, и секој ден на Трово во 5 часот стрим Valorant, LoL, PUBG, Brawl Stars, Fortnite, Arcadius и уште неколку игрички што ги имам слимнато. Чао. Боја шо по листови на прскат, сум сребрените светки шо по лицето ти лъскат, ако уште не ме свати, ја у уста.